Во рамки на манифестацијата Недела на различности, вчера беше промовирана поетската збирка «Кога љубовта се троши како креда» од Лјулизим Хазири од Гостивар, која од албански е преведена на македонски јазик. Преводот на македонски јазик е еден акт на сближување над се на тие што пишуваат поезија и на читателите на македонски јазик, како и можност за сближување и комуникација на две култури, рече авторот. Почесто сум како автор да бидам дел од неделата на мултикултурализмот, на невладината организација Мултикултура од Тетово, активности кои, еве ја красат ова убава недела, е исто така активности кои го обележуваат и организацијата и Тетово веќе со години. И добар е поводот и мојата книга, значи книгата со песни преведени од албански на македонски, кога љубовта се троши како креда, која излезе оваа година од печат во издание на издавачката куќа Готен. И многу сум среќен што ете, освен со читатели од албанската провиненција, од читателите кои читат поезија на албански јазик, се ствара една нова можност на комуникација, интеркултурна комуникација и со читателите на македонски јазик. Ја само сакав да воспоставам еден мост на интеркултурно разбирање, да стварам еден мост на разбирање и на познавање на другиот и ке бев многу среќен ако мојата песна, ако мојата книга се наоѓа кај читателите и читателите се препознаваат во мојата поезија и над се уживаат со мојата поезија. Јас сум среќен што ете и во Тетово имам можност да ја промовирам мојата книга, па им останува на читателите да ги вреднуваат истите. Рецезентот Салајдин Салиху истакна дека Хазири е поинаков глас во албанската поезија, творец кој носи нешто ново во неа. И ја носи урбаната чувствителност, третирањето мотиви што се среќавале во светската книжевност, но досега и не биле толку присутни во овдешната книжевност. Збирката е превод на 60 песни на македонски јазик, поместени во 9 циклуси со различна тематика: љубов, секојдневие меѓу човечки односи, поетско обраќање кон најблиските и интимни исповеди. Авторот на книгата Лјулизим Хазири е роден 1962 година во Гостивар. Досега објавил 4 збирки поезија и 2 книги со есеи и колумни. Песните му се преведени на англиски, француски, романски, хрватски и македонски јазик. Хазири е активен и на полето на заштита на човековите права. Неделата на различности во организација на невладината Мултикултура продолжува денес со трибина на тема Патот до успехот од 19 часот во хотелот Лирек. Утре, петок, во 12 часот е главниот настан во Центарот за култура. Вечерта преостанува филмска проекција во Центарот на Тетово, како и посета на Битола во сабота 5 мај.